За разлика од минатиот петок, денешниот пазарен ден со повисоки цени, особено кај зеленчукот. Пазарот е многу скап. Многу, а? Порано беше 50 динара кило краставици, сега 100 динара. Друга година да не се родат ич. А доматот? Моли? Домат не сум, зелка зема. Што земате? Што купи? Зелка, краставички. Друго ништо не. Зелка. Зелката велат дека е поевтина. Зелката 40 парче. Зависи од човекот. Однос на минатиот петок, значи поскапо, а? Се е скапо. А, соленко е. Што е солено, што е скапо? Па се е покачено, што. Ајде, вие што земавте? Гледаме јаболка, друго? Добро, јас сега што зема гледам, али другите работи што ги има се поскапи. На пример? Краставичките поевтини беа, сега се поскапи. Колку се? Патлиџано исто така. Па сега 120 тражат. За краставици? Да. А за доматов? По 230, 180. Гледам сте земале тиквички, велат тиквичките се поевтини. Тиквичките се евтини, да, они се за воа време евтини. Како денеска пазарот, ефтин, скап? Па како секој ден, не е многу скап. Да ти кажем искрено. Доматот поскапен, пиперките поскапени? Доматот, тачно дека е скап, 200 динара, 200 и нешто, пиперките исто 200, кормитче колку таму, 2 евра залки, стотка. Во разговорот со нашите сограѓани за она што е скапо, што е ефтино на градскиот пазар, единствена е една и друга оценка. Тие велат дека како по некое непишено правило, секогаш пред празниците, а сега ни се ближи Велигден, цените одат нагоре. Од денеска, дали оти иде Велигден, сега вика чекај да и качиме цени. Е, јајца и качија, бе. Колку? Сега, ајде да не кажам друго јајце за јајца, ама 320, 280. Колку беа претходно? Па претходно беа по 200 динара гајбичките, сега се. А сега гајбата колку? Гајбата 320, зависи какви балани, бели, жрти. Тука така и така. Така е. Што е поскапено? Што земавте, што купивте? Што е ова? Тоа е, што беше? Што е? Бритва? Бритва. Не, не, бе, спањаке. А, спањаке. И како спањаке, скап, ефтин? Кажи, не веќе колку пари. Не, не, дали е скап или ефтин? Не е скап. Пазарџиите се согласни со потрошувачите. Одделни производи денеска се со повисоки цени. Сега околу цената имаме малку пораметување, цената на патлиџан. Повисока е. Розов е 130, обичниот е 200. Краставицата е 140. Дали таа поскапе или не? Поскапе. Колку беше? Беше 120. Добро. Но не е се така црно за џебот на граѓаните. На тезгите има и нешто поевтино. Можеме да кажеме вака сега, зелката е број еден, тиквичката. Тиквата колку? А сега 100 денара килото, а беше и 200 денара порано. Е, сега, кажаме за патлиџаните, да кажеме уште дека се уште држиме, модари се уште држи цена. Колку е модари? 270 е килото. Колку? 270. 270. Јаболкото е некаде околу 60, 100, па имаме и 100 горе исто од жолтата. Да. Значи, тие се цени горе-доле.